Денес се одиграа надпреварите од 13-тото коло во рамките на втората македонска фудбалска лига Исток. Штипска Брегалница ја оправда фаворитската улога и со рутинирана и сигурна игра го победи тимот на Осогово со резултат 3:1. Играчите на Осогово први дојдоа во водство со 1:0 во 13-тата минута. Со голот на Недановски, а по грешка на одбраната на Брегалница, веднаш во следната 14-та минута играчите на Брегалница се радуваа со гол за изравнување на резултатот од 1:1, а стрелец на голот беше Ацковски. Брегалница дојде во водство во 26-та минута по одличната асистенција на Додев. Ристо Наумов ја спроведе топката во мрежа. Конечниот резултат Осогово Брегалница 1:3 го постави Љупче Кудев во 39-та минута, кога постигна гол со непосредна брзина по одличната асистенција од левата страна. Најголемото изненадување го направија играчите на Китго Пехчево, кои во Кавадарци го прегазија фаворитот тимот на Тиквеш со резултат 4:1. Дујовски донесе водство на Китго со 0:1, а со автоголот на Ступик Тиквеш израмни на 1:1. Ново водство на Китго 1:2 донесе Дарко Алексовски. Ступик изголеми на 1:3, за да конечниот резултат Тиквеш Китго 1:4 го постави Алта Јусуф. Во македонска Каменица тимот на Горан Здравков одигра одлично со резултат 5:0. Ги збриша гостите од Росоман, а стрелци на головите беа Божинов со 2 гола и Дуков, Донев и Гоцевски со по 1 гол. Еве ги комплетните резултати од денешното 13-то коло. Тиквеш Китго Пехчево 1:4, Осогово Брегалница 1:3, Кожув Слога 0:0, Плачковица Победа 0:0, Каменица Саса Росоман 5:0. Брегалница е на првото место на табелата со 35 освоени бодови, а Тиквеш е втор со 30 бодови. Во саботата ќе се одиграат надпреварите од 14-тото коло, во кое на градски во Штип ќе се сретнат директните конкуренти за првата лига Брегалница Тиквеш со директен пренос на нашата телевизија Мнет.